Девојки, што ви се лицата вакви? Добре детето. Што ви се случува како да жалите сте? Праша е Берен за тоа. Од каде можев да знам дека така ќе заврши Туба? Ке ми кажете веќе што се случува тука? Тето, Назим дојде до дома. Кога тато слушна како зборувам со него на телефон од нервоза, излезе надвор. И што се случи? За среќа бил во колата. И штом тато го видел, избегал. Фала Богу, воопшто не ќе беше добро да се соочат. Туба, Берен не сакаше да испадне така злато. Не е добро што во вакви ситуации се спротиставуваат една на друга. Тето, тато забрани да излегуваме од дома. Не се знае кога тој скитник ќе биде фатен. Што ако трае со недели вака без да излегуваме од дома? Туба, ти се извинив, ќе затвориш ли веќе темавата, молам? Девојки, сега треба да се држите една до друга. Татко ви ќе пријави во полиција и се ќе се реши. Како мисла да го обвинат човекот, зарем има докази во рака? Господи Боже. Што е? Како да ви потонале сите бродови? Не доаѓам на работа, Али. Дојде време да ја решам конечно оваа работа со Назим. Утре прва работа ќе ти биде да го однесеш седето во полиција, се разбираме ли? А патем, побарај го и господин Фарук утре да дојде дома, а не во компанијата. Сега не сум во состојба и со него да разговарам. Може да заборавам. Те молам, јави му се и кажи му. Во ред? Госпоѓа Силда, да ја поставиме масата тука или во градината? Подготвија тука Емине, навечер е многу свежа. Емине? Што прават другите? Фатма и Несрин се во собата, а Ипек е во кујната, ми помага мене. Добро. Му благодарам на Бога се смириле. Ова, господјо, Ипек не е виновна. Ама колку и да ја излудува Фатма, Ипек не требаше така агресивно да се однесува со неа. Не требаше. Селда, што се случува повторно, жити Господ? Ипек ја нападнала Фатма со нож. Како така? Со нож велиш, навистина? Да. Во куќава нема ден без некоја случка. Не ми се верува. И јас не знам што да кажам. Добро што не ја повредила жената. Господјо Султан, Ипек навистина не е вперен нож на Фатма. Ама Фатма инсистира дека тоа е така. Како и да е, Емине, те молам кажи и на господја Фатма и Ипек да дојдат кај мене во работната соба. За да можеме да дознаеме што се случило. А да разговараш со нив по вечерата, Керем и онека Селдан сме напнати. Не, Селда, сега ќе разговарам. Навистина многу ми здодеа од глупостите што се случуваат постојано во мојата куќа. Секондам Керем веднаш ќе избрка Ипек. И јас така предпоставувам. Многу ме вознемируваше нејзината сличност со Севим, ама со времето се навикнав. Кога прв пат ја видов, помислив дека Севим стои пред мене. Изненадувачки се навистина слични. Знаеш ли дека дури и помислив дека имаме некоја роднинска врска? И јас го помислив истото. Колку се понадевав дека може би е мојата кирка. Може би Керем има право да ја избрка. Ова многу ќе ме разочара. Но и тоа што го стори не е за простување. Се надевам дека Фатма претерува. Ако Фатма лаже, тогаш таа треба да си оди. Ми здодеа веќе од Несрин и Фатма, мамо. Не сакам да се расправам со нив повеќе. Ако Фатма лаже, не смее да и се прости. И онека ќе се преселат во помошната куќа, нема да бараме помош во домашните работи, ќе ги држиме подалеку. Не сакам повеќе да слушам Фатма како кажува дека мажот ти умре поради нас. Не сакам.
Не може вака затворени во соба, Керко, да одам долу да им помогнам на овие. Ние за волкот на врата. Мене дојде да праша зашто не се семнуваме долу. Јас па си реков каде се задржа мене. Какви кавгаџи сте вие, бе? Уште не знаете ни зошто сум дошла? Не должи. Што сакаш? Господин Керим сака да те види во работната соба. Доаѓам. Влези. Повели Ипек, седни. Точно ли е тоа што го кажува господја Фатма? Вели дека си ја нападнала со нож, така рече. Во ред? Да почнеме од почеток тогаш. Зошто се скаравте со господја Фатма, Ипек? Господја Фатма, поникогаш се однесува многу непристојно. И постојано неумешно ги коментира работите што не ја засегаат. Ќе разговараш отворено со мене, те молам. Кажува секакви глупости за тоа што останувам тука во оваа куќа. Знам дека ќе ме избркате од работа, господине Керим, па затоа ќе зборувам отворено. Видоа дека понекогаш со господин Синан разговарам за предметите и за испитот. Господинот Синан ми поземи книги за предметите. Добро. Господја Фатма ми префрлува дека меѓу мене и господин Синан има нешто. Вели дека се обидувам да се сместам во куќава, а јас само се трудам да заштедам пари за факултет. Зарем повторно се скаравте за ова? Иако добро сватив, велиш дека зборува глупости бидејќи ти остануваш во куќава, така? Господја Фатма ме праша дали останувам тука поради мојот очув. Дали тој мене ме... Слушај, Ипек, мила, се уште си премногу млада. Целиот твој живот ќе се среќаваш со луѓе што ќе те вознемируваат и ќе те нервираат и мораш ти некако да ја исконтролираш таа лутина. Да прибегнеш кон насилство при секоја лутина е непросливо. Не можеш така, навистина. Нели? Влези. Сте сакале да се видите со мене, господине Керим? Да, Фатма. Ипек ти можеш да излезеш. Седнете, ве молам. Вие сте кажеле дека Ипек ве нападнала со нож. Не ја пријавува Ипек кај господинот Керим. Всушност не беше баш вперување нож. И што значи не беше баш, мислам, не ве разбирам. Сега вака, господине Керим, Ипек многу се изнервира и ми фрли чаша на главата, ама до чашата имаше нож. И кога таа ја фрли чашата, јас многу се вознемирив и помислив дека и нож ке ми фрли, господине. И затоа така помислив. А воено Ипек кажа дека постојано сте и дофрлале за неа и за синам, така ми рече. Видете, господја Фатма, јас вакви работи не сакам овде. До сега не сум имал никаков проблем со вработените во мојата куќа и не сакам да имам и од сега натаму. Дали сум јасен? Не знам дали ме разбирате, господја.
Многу се извинувам, господине Керим, но кога ипек така наеднаш ми се нафрали, И вие бевте приморани да кажете дека ви вперила нож кон вас, така ли? Во ред? Тоа што го направила Ипек воопшто не е пријатно. Ама јасно е дека и вие сте испровоцирале, затоа го направила тоа. Овој пат ова што се случи, ќе се затвори овде. Ама веќе не сакам да чујам дека сте се скарале. Возрастни луѓе сте и ве молам проблемите да си ги решавате меѓу себе. Повторно ќе се изгради помошната куќа и од сега таму ќе останувате. Мислам дека тоа ќе биде најдобро за сите, ако треба, нема ниту да работите во куќата и да се вратите овде. ако немате уште нешто да кажете... Немам. Со што се занимавам не ми се верува. Откако замина и мине, сватив колку вредела. Буквално ми била и раце и нозе. Ај, чекај малку, Мерием утрово замина. Да не се срамиш, ке побараш да ти ја вратиме за неколку дена. Абе, бабо, баш си смешна. Господјо Султан, многу сакате да се задевате со мене, нели? Заборави на Емине еден период, ке јадеш тука. Таа е најпаметната и најмирната меѓу вработените. Ако и таа си замине, сите ќе се убијат меѓу себе. Мама е во право. Требаше да видиш што доживеавме утрово. Фатма среде куќа на цел глас врескаше дека Ипек се обидела да ја прободе со нож. Не до толку. Вистина е, тие се скарале. Ипек станала да ја прободе Фатма и Емине едве ги раздвоила, а потоа фрлила чаша по главата на Фатма. Што има смешно во ова, Хандан? Ај, Сел, да признај, многу е смешно. Значи дека се спокојни што може толку многу да збеснат. А зошто се скарале? Не знам, душа. Јас на вистина не разбирам зашто се уште тука тие. Веќе одамна требаше да ги избркате. Керим разговарал. Бидејќи онака веќе е нервозен поради случајот со Назим, си реков ќе разговараме по вечерата и ништо не го прашав. Фатма нема да ја допре, ама Ипек може да ја избрка. Секој паметен не би ги задржал во оваа куќа. Сигурно оди да разговара со Ипек. Зборуваш како сина ни Ипек да се пријатели. Видете, ме бара Милтон, веднаш се враќам. Повелете, господине. Господјо Селда, простете што ме вознемирувам во ова време. Не е важно, господине Селим, да не најдовте никоја трага. Многу ми е жал, не. Дури имам и лоша вест за вас. Да не се случи ништо на Нериман? Не, ништо во врска со ќерка ви. Му благодарам на Бога. Одеднаш така се исплашив. Медицинската сестра си заминала, господјо Селда. Заминала? Да, господјо Селда. Жената се вознемирила од тоа што вие сте го разговарале. Колку што се сеќавам, живее во Бурса, така? Да, во Бурса. Ако е потребно и таму ќе одам. Разбирам. Девојката не е виновна, Фатма постојано ја напаѓа. Дали покажал нож? Се разбира дека не. Фатма ја клевети. Да беше така, господин Керим ќе избркаше девојката. Добро, во право си.
Тогаш јас да ја раскрена масата. Зошто се скара со Фатма Ипек? Не е важно. Како не е важно? Си покажала нож на жената, а потоа си фрлила чаша. Вас не ве засегаат проблемите што се случуваат меѓу вработените. Ве молам, господине Синан, ве замолувам. Многу ќе ми биде мило ако уште еднаш не разговарате со мене за лични теми. Туба, сакав да те видам пред да си одам. Прости ми, Тито, не излегов од собата, бидејќи не сакам тато да го видам. По вечерата татко ти се затвори во работната соба. Не е праведно, Тито, поради Берен сите сме дома затворени. Туба, мила, зарем не е неправедно тоа што го правиш? Човекот е вистински манијак, татко ви се обидува да ве заштити. Јасно и дека Берен не знаела дека работите ќе стигнат до тука. И така не сум расположена, сега и од дома да не можем да излезам, ќе полудам, Тито. Шш, хајде смири се малку. Да те слушне, некој ќе помисли дека дење е ноќе си надвор. И онака си повеќе дома, Туба. Горе е така, обично сум дома, ама кога вака се става забрана, јас се напнувам. Не тебе нешто друго ти изнервирало. Не е само во врска со татко ти. Кажи ми да слушнам. Ништо не се случи. Ако забележа, нема веќе спокој во куќава, постојано сум напната. Разбирам. Несрин и мајка й не мируваат, нели? А веќе кога ја спомнав Несрин, братот нејзин Джем, бараше помош од мене за работа. И што му кажа ти? Реков дека не можам да му помогнам. Туба, јас едва ги покривам и своите трошоци. Како да најмам возач? Периодов мајка ти е многу нервозна, не ми дава пари ништо освен за основни потреби. Зошто? Навистина не знам, може би е под влијание на господја Султан. Ама кога веќе не можам да го покријам долгот од кредитните картички, не можам шофер да вработам. Добро, батали возаш сега, кажи ми колку треба да платиш? Навистина доста има. Да знаев дека мајка ти нема да ми дава пари, немаше да направам толков трошок. Тогаш да разговарам со Берен, овој пат може да делиме ние. А не можам да прифатам такво нешто. Тето, не можам да те оставам во ваква состојба кога ние можеме да платиме. Туба, јас не можам да земам пари од внуките. Зошто? Не инсистирај, јас ќе средам некако. Не работиш, немаш никаков приход, тето. И знаеш дека тато секој месец ни уплаќа пари на сметка. Како што каже пред малку, јас не излегувам многу од дома, парите ми остануваат на сметка. Тебе ќе ти завршат работа. Добро, но парите што ќе ми ги дадеш нема да ги покријат моите долгови. Ќе разговарам и со Берен, таа нека го надокнади остатокот. Добро, ама ова нека остане меѓу нас. Не грижи се, нема да кажам. Не поради тоа што се плашам од мајка ти и татко ти, ама ќе се засрамам ако луѓето рече дека возрасна жена зема пари од внуките. Добро. Ама јас ќе побарам нешто од тебе. Да, побарај, што е? Вети дека никому нема да кажеш. Дали е во врска со Джем? Да. Вработи го, Джем. Те молам, стори го тоа. И така платата ќе му биде мала, јас и Берен ќе ја покриеме. Туба, да го вработам, ама што ќе рече татко ти? Зарем нема да ме прашат каде ми се овие пари? Ти ќе најдеш начин, тето. Те молам, направи го тоа. Штом Несрин се плаши толку од него, да и го донесеме тој страв под нејзиниот нос. Ајде. Те молам. Ајде. Му реков нали да те побара, Фарук? Не ме побарал. А зошто требаше да ме бара? Денес нема да бидам во фирмата, Фарук. Да те извести дека сум дома, затоа. Да не има некој проблем. Всушност има, знаеш, да бидам искрен, периодов се соочувам со некои проблеми постојано. Што е, Керим? За какви проблеми зборуваш? Како и да е долга е приказната, може да разговараме кога ќе дојдам таму? Може би можам да помогнам. Те молам, ќе ми кажеш ли што се случува?
Се сеќаваш дека пред неколку месеци имаше вооружен напад врз мене и во тој напад ми загина возачот? Да, многу тажен настан беше. Да, навистина беше така. Сега пак некој си Назим се мотка околу ќерка ми Берен и ја вознемирува постојано и воедно се сомневам дека овој човек има вмешано прсти во тој вооружен напад и затоа ми е страв. Не те разбирам, Керим. Ти го знаеш идентитетот на човекот што го изврши нападот? Сушност имаме некои одредени сомневања, ама не го пријавуваме во полиција бидејќи немаме никаков доказ за тоа, полицијата ќе го ослободи сигурно, знаеш. Во овој случај идентитетот на човекот ќе беше обелоденет. Значи уште повеќе ќе го вознемируваше моето семејство. Сигурен ли си за идентитетот? Да. Згора на се човекот се шета околу куќата и ја вознемирува ќерка ми, па многу сум загрижен за тоа. Со право си загрижен. Слушај што ќе ти кажам, ти немој да ме мислиш, не мора и ни да се видиме денес. Парук, те молам не ми забележувај никако да се видиме денес, утре. Нема проблем, Керим. Те молам извести ме за секој напредок. Имам широк круг, можеби ќе можам да ти помогнам. Многу ти благодарам, Фарук. Ќе те побарам утре. Може? Се гледаме и да остани со здравје. И ти. Види го ти Назим, бедниот скитник. Јас пак со денови се прашувам каде е. Ќе ми направи проблеми овој пес. Изгледа рано си се разбудил. Да. Минав многу неспокојна ноќ, Селда. И јас многу се загрижив за Берен. Да бидам искрена, тоа што не замина во фирмата и остана дома малку ме смири. О, Ипек, ќе го однесеш тоа кај мене во работната соба, таму ќе бидам. Керим, не можевме да зборуваме за работата меѓу Фатма и Ипек. Зборовите на господја Фатма ја вознемириле Ипек и се скарале, викале. Ама тоа дека Ипек е вперила нож нема такво нешто. Види, Селда, ако Ипек продолжи вака агресивно да се однесува, ќе морам да ја избркам од работа. Не може вака. Значи велиш Фатма не излажала? Не, мислам има некое своје објаснување, ама... Ама јас не разбирам како тоа таа имала своје објаснување. Добро утро, Керко. Добро утро. Зошто толку рано излезе ти? Додека излегуваше, јас веќе бев Што будна. да правам, Керко? После сите тие зборови што ги слушнав од господинот Керим вчера вечер, си реков барем за работата не ме критикува. Навистина правилно си постапила. Точно. Поради тоа малечко девојче се посрамотив пред човекот. Аман, мамо, што му ја мислиш толку? За 2 дена ќе се заборави се. Точно. Господинот Керим ќе заборави, ама тие вештерки тешко ќе заборават. Кога ќе дојде време, ќе им покажам на тие вештерки каде им е местото. Ти не грижи се. Ај, не срен да ти кажам дека за нас најдобро ќе биде да се сместиме во помошната куќа, Керко. Таму ќе бидеме спокојни и ти можеш да излегуваш кога сакаш, никој не ти се меша. Во право си. И онака каква разлика има од оваа куќа? Види на што личи ова? Добро да реков дека си во право. Штом заврши реновирањето, ќе се сместиме таму. Периодов треба да стоиме подалеку од Ипек. Ај, аман, Керко, немој да ја напаѓаш. Ако и покрај твоето молчење продолжи да ми се заканува, тогаш ќе биде многу лошо. Тогаш ќе биде лошо. Ама има нешто што не разбирам. Штом девојкава знаеше се, зошто криеше досега, кажи ми? Ама зашто би било, душо? Сигурно мислела дека никој нема да ја верува. Или пак нешто друго планира со тој мал ум. Аман, ти немој да ја задеваш. Нема, не грижи се ти. Ајде да се зимнеме.
Ти оди, јас ке дојдам. Ај, Мехмет купил многу убав топол леп, навистина. Си го подготвила појадокот? А не, девојко, јас не го направив, Фатма го направила рано наутро. Понечно да биде корисна. Аман, само да не ни прават проблеми, јас не барам ниту да работат. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Каде е Несрин? Веројатно во собата. Ама ве молам доста веќе, не продолжувајте денес со она срамно однесување од вчера. Кому му зборувам јас? Слушајте, за среќа овој пат се спасивте, а уште еднаш нема да се сожалат и ќе ви стераат пред врата, така да знаете. Ама и ти, Фатма, ти си на возраст на мајката ни пек. Покажи малку зрелост. Ти почна многу да зборуваш. Немој да ми солиш памет. Ајде да ја подготвиме трпезата. Ипек, исечи го лебот, те молам. Затвори ја вратата. Јасно дека не му кажала на господинот Керим за ножот. Се сплашиле да не кажам за пожарот. Госпогице Туба, Треба да разговарам со тебе, Несрин. секако, во врска со што? Во врска со вечерта кога беше со татко ми во станица. Јас ништо не разбрав. Сигурна сум дека разбра, Несрин. Каде беше таа ноќ? Зејнеп беше болна, јас кај неа... Зенеп не била болна. Дури и на работа била откако било викенд и таа ноќ не била во болница, току била дома, Несрин, кажи ми. Госпогице Туба, што поточно сакате вие да дознаете од мене? Мислам дека премногу се моташ околу татко ми. И таа вечер не беше со другарката, туку беше со татко ми. Ама видете, јас што може да барам во станица не разбирам. Да, излажав. Се најдовме со Зејнеп и отидовме во кино, ама бев приморана бидејќи немаше да ми дозволат инаку да излезам. Немој да ме лажеш, Несрин. Таа вечер ве видов како дојдовте заедно. Да, дојдовме заедно со него, се сретнавме на враќање и тој да е жив и здрав ме донесе до дома. Престани веќе, Несрин. Ке стоиш од сега подалеку од татко ми. Поради тебе татко ми влезе во неволја. Знаеш дека мајка ми не знае ништо за случувањава. Ако дознае, не ти се пишува добро, да знаеш, Несрин. Видете, не знам зашто татко ви е во неволја, ама верувајте, тоа нема никаква врска со мене. Впрочем, не разбирам зашто постојано ми верите да стојам подалеку од татко ви, не ве разбирам. Поради тебе Истепа некој заврши во станица. А не, грешите вие? Не одрекувај, Несрин. Со своји очи видов. Клоцаше еден човек велејќи му да стои понасрана од Несрин. А патем, повторувам, Несрин. Ке стоиш понастрана од татко ми. И немој да му кажеш за ова што го зборував. Инаку многу лошо ќе биде за тебе, да знаеш. Ама вие веќе претерувате. Што е ова? Кој како ќе стигне ми се заканува и ме заплашува мене. Влези.
Господине Керим, господја Султана рече дека ве чека на појадок. Во ред, доаѓам за кратко. Влези! Господине Керим, се извинувам, јас не сакам да ве вознемирувам, ама навистина треба да разговарам со вас. Што се случува, Несрин? Јас не можам повеќе да го издржам тоа што ми се прави во оваа куќа. Ма зошто, кажи ми? Госпогица Туба, ве видела кога сте го натепале Акив во малото. Знае дека таа ноќ сме отишла во станица. Од каде може Туба да знае дека го имам натепано Акив? Што бара Туба во тоа мало таму? Отишле да се распрашаат за мене. Затоа што претходно и господја Селда го стори истото, ама јас се одлучив да молчам и да не ви кажам вам. Не помислев дека е правилно да ви кажам вас, но додека јас молчам, се станува уште полошо. Веќе кога и госпогица Туба го направи истото. Несрин, зошто би се распрашувале за тебе, не ми е јасно. Зашто би било? За да најдат некој пропуск да ме избракаат од оваа куќа. Најверојатно разговарале со мојот полубрат. Господине Керим, ми кажа дека треба да стојам подалеку од вас. И тоа ми падна најтешко од се што ми кажа. Во ред, Несрин. Да видиме што ќе правиш сега, Туба. Аман берен те молам не се наете и ќе одиш на работа, душо? Мамичке, имам обврски што треба да ги завршам. Туба! Што се случува? Што се случува, сине, зошто викаш? Што бараше ти во тоа мало? Објасни ми веднаш. Несрин. Не си несвесна дека со тебе ќе си играм како мачка со глувче, Туба. Ќе видиш што значи да се задеваш со мене. Несрин. Каде си, мати Керко? Ти оди, јас ќе дојдем, речите нема со часови. Ајде, дојди да ми помогнеш, ајде. Ај. Дојди кај мене, ти дојди. Ајде да помогнеме. Што се случува, бе? Какво мало? Одговори ми веднаш, Туба! Сине, смири се малку. Всушност ти кажи. Што бараше ти во тоа мало? Кажи ни го тоа. Кажи зошто го истепа тој човек така? Туба што зборува, Керим? Туба, ти почна од мене отчет да бараш или ми се чини? Зарем треба да ви објаснувам се што правам надвор од дома, кажете ми, ајде. Ни кажа дека си се спречкал со некој во сообраќај. Што бараше ти во тоа мало, прашав, Туба?
Не знам чие мало е тоа, ама јас ја испратив туба. А зошто, мамо? Ме бараа од родниот крај. Имало некое семејство во тешка состојба, бараа помош од мене. Јас не можев да одам и ја испратив туба да го најде семејството. Навистина мислиш дека ќе поверувам во тоа, мамо? Тоа е вистината. Во ред, дознавме зошто Туба отишла таму, а зошто ти ни кажа различни работи? Затоа што сите се однесувате со предрасуди кон Несрин и кон нејзината мајка. Цело време барате нешто само да им најдете некоја грешка, само да ги казните. Тато, никому не му е целта да прави такво нешто. А така ли, ќерко? Јас самиот со своји очи видов што точно се случува овде откако тие се дојдени. Да, отидов во тоа мало, бидејќи човекот по име Акив почна премногу да се мотка околу нашата куќа овде. Дури последните денови се јавуваше и кај нас во фирмата постојано. Вие го знаете ова или не го знаете? Оној Акив што сака да се ожени со Несрин. Точно. Отидов во малото за да разговарам со тој човек за да заштитам една девојка која е под моја закрила. Меѓутоа човекот е толку безобразен што не сакаше ниту да ме ислуша, таму згора на тоа и ме провецираше пред луѓето. И потоа без срам отишол и ме пријавил во полиција. А добро, штом ти ме виде таму, зошто скришно се оддалечи од таму и од мене? Што ме така како што мајка ми вели, зошто не дојде кај мене тогаш? Затоа што бев зачудена како татко ми се претворил во таков човек. Мојот татко никогаш не би удрил никого со злоба и омраза. Доколку Али не ве разделеше, ти ќе го убиеше тој човек, тато. А што бараше Несрин во станицата, тато, а? Зарем Несрин била во станицата? Керим? Тетка Миријам ги порачала овие пред да замине. Што е ова, бре? Господја Миријам го претворила местова во нива пред да замине? Ако ништо друго, не правеше работи што ќе им наштетат на луѓето околу неа. Несрин, состојките се измиени, можеш ли да подготвиш една салата? Ипек, душо, ние подоцна ќе ги засадиме. Ипек, ќе дојдеш малку? Ипек? Како го врти момчето околу малиот прст, гледаш, нели? Ако господја Султан и господја Селда слушнат, хаос ќе биде. И што ќе биде ако слушнат? Зарем сина ни Ипек не може да бидат пријатели? Што сакате вие од нив, кажите ми? Таа едно мирно девојче што никому не му прави штета. Значи нормално е да се биде пријател со луѓето во куќава, така ли? Добро. Добро, тогаш јас ќе одам да се дружам со господинот Керим. Ќе влезам во неговата соба, чај, кафе, муабет. Ако веќе ова е нормално нешто. Не. Се колнам дека не можам да се расправам со вас. Сега ми е јасно зошто да Миријам се разболе. Легна во кревет и се замина во родниот крај. Тоа ти е најпаметно. Штом веќе зборуваме за се, да зборуваме и за ова, тато. Ве видов како двајцата дојдовте дома. Несрин се упати кон дворот, а ти дојде во дневната и лажеше, гледајќи не сите во очи, лажеше, тато. Престани веќе, Туба! Керим,
Да, Несрин дојде во станица. Дојде за да го натера Гнасата Акив да ја повлече пријавата кон мене. Ама јас повеќе на вистина не можам да издржам моето семејство постојано да ме обвинува за се што треба и не треба. И воопшто не ми се допаѓа ова однесување од вас. Ако било кој од вас отвори уста после ова, нема воопшто да му простам. Дали сум јасен? Дали се разбираме? За малку ќе удреше керка ти. Ти зарем не го гледаш однесувањето на Туба? Постојано ме обвинува нешто, јас сум и татко. Можеше барем мене да ми кажеш, ке те разберев. Децата не се учени на вакво однесување. Стави се барем ти малку на нивно место. Не можам да си го препознам мажот со кого сум во брак. Ти кога стана вака нервозен и напнат човек? Керим, Мамо, те молам, не кажувај ништо, те молам. Те молам. Од вчера бегаш од мене, Ипек. Ако се срамиш поради тоа што се случи со Фатма, за момент замислив како ја бркаш Фатма со нож во рацете. Синан, јас не ја брка Фатма со нож. И онака се шегував. Што се случи, Ипек? Си фрлала со чаши. Синоќа се обидов да разговарам со тебе, ама се однесуваш грубо и... Синан, јас со тебе не сакам да бидам ниту во куќава, ни надвор од неа, ниту пак на некое друго место. Пак сега. Повторно ли почнувам, Ипек? Синан, јас сум обична работничка во оваа куќа. Не сме ниту на исто ниво со тебе. Кажи им дека сме од различни светови и да биде целосно. Се подбиваш ли со мене? Што се случува, Ипек? Фатма повторно зборувала глупости за мене и те изнервира. Сега ќе ја покажам. Не сакам ништо да ја кажеш на Фатма, Синан. Јас сум само работничка тука. И онака откако ќе положам приемен испит, нема да бидам тука. Не сакам да се гледаме ниту како пријатели никаде. Никако не сакам да се гледам со тебе, Синан. Туба душа, те молам да се смириш малку. Не можам да се смирам. Тато ке ме удреше поради таа девојка. Тато немаше да те удри поради таа девојка. Ке те удреше поради твоето непочитување. Застана пред човекот и пред мама и баба буквално го нарече лажго Туба. Тој навистина лаже. Тој тепаше човек на улица поради Несрин, ама јас сум виновна, така ли? Туба душо, смири се малку. Гласот ти се слуша низ целата куќа. Татко ти ке слушне. Воопшто не ме засега. Му кажа во лице што сака нека биде. Стави се на местото на татко ти, Кирко, размисли така. Слушај, со вакво однесување и кога си во право делува како да не си. Мамо, како можеш да си толку слепа, ама? Не разбирам како вие сите сте толку слепи, не разбирам. Туба, треба малку да останеш сама и да се одмориш. Те молам, смири се веќе. Мамо, ајде да излеземе. Бере не во право. Смири се малку, добро душа. Смири се малку.
Фатма, Емине, излезете надвор. Ајде. За последен пат ќе зборувам со тебе. Ти не се разбираш од збор. Многу видов такви како тебе. Кога ќе најдете нешто што ќе ви го спаси животот, терате до крај. Ама јас нема да го дозволам тоа. Не разбирам што сакате да кажете. Ти што човек жеден преку вода ќе го пренесеш, не разбираш, а? Тогаш ќе зборувам на јазик што го разбираш. Јас, за жал, на вистина не разбирам што се обидувате да сторите и зашто зборувате. Слушај, убава ќерко. Нема да дозволам да го расториш овој дом. Врти се колку сакаш околу Керим, ништо нема да постигнеш. Затоа што секој пат ќе ме најдеш мене пред себе. Што значи тоа да се вртам околу господинот Керим, господје Султан? Каква врска има? Господјата Туба толку многу ме притисна што бев приморана да разговарам со господинот Керим. Згора на се, сите во оваа куќа се во војна со мене. И јас нема само да седам и да гледам. Ете така. Покажи го вистинското лице. Сакаш војна? Добро. Сум водела многу битки за моето семејство. Мислиш дека нема да можам да се справам со една мала девојка од периферијата што се обидува да се закачи за богатството? Старата вештерка. Навистина мисли дека ќе се справи со мене, така? Ќе видиме, господјо Султан. Јас ќе бидам таа што ќе ја добие оваа војна.